село во кое жените не смеат да забременат. Животот на Антарктикот не е лесен, особено во зима кога температурите одат и 50 степени под нулата, поради што на жителите понекогаш им е забрането да излегуваат од своите домови и по неколку недели. Виља Лас Естрељас е името на чилеанското село лоцирано на Антарктикот. Тоа е всушност истражувачка постава и воена база оддалечена 1000 километри од првата поголема болница, така што луѓето можат да се движат тука само откако ќе го оперираат слепото црево. Ова правило важи за научниците и воениот персонал кои главно ја населуваат оваа база, но и за нивните семејства. Има само неколку лекари и ниту еден од нив не е специјализиран хирург. Затоа луѓето мора да бидат подготвени за фактот дека итните операции не можат да се изведат на самото место и тие се прилагодуваат на таквите услови за живеење. Од иста причина на жените не им се препорачува да забременат додека живеат во базата. Во текот на летото тука живеат околу 150 жители, а во зима тој број е преполовен. Куќите се направени во светли бои како контраст на сивото и мрачно време што овде е секојдневна појава. Селото е опремено со сите основни институции, имаат мало училиште, пошта, банка, теретана, но и руска православна црква и продавница за сувенири. Има дури и хостел со дваесетина бесплатни соби. Тие комуницираат со остатокот од светот преку сателитски телефони, а училиштето има и неколку компјутери со пристап до интернет.